Средношколците од Никола Карев ја донираа постелнината во Струмичката болница која изработуваа на часовите за практична настава. Неколку ученици од трета година ја доставија истата за опремување на болничките кревети на детското одделение во пресрет на празниците. Денеска во амбулантата за педијатрија беа донирани 20-тина парчиња постелнина во празлични дизајни. Ова е трета донација за болницата од средношколците текстилци од училиштето Никола Карев. Станува збор за 20 парчиња кои се изработени за деца. Ние ги работевме на практичната настава во училиштето. Се надевам дека тоа е добро за нив, бидејќи тие се соочуваат со тешки здравствени проблеми и тоа е едно убаво олеснување од наша страна што можеме да направиме за нив. Ова е трет пат што Никола Карев има донации за болницата. Претежно е постелнина кој што Да, претежно е постелнина во убави боички кои децата ќе ги наполнат со позитивна енергија. Од Струмичката болница изразија благодарност за донираната постелнина која ќе биде доставена на детското одделение. Деца е тоа најубаво, најголем благодетел за новата година за да биде за деца наменето. И се надеваме ќе продолжи соработката и понатаму. Не ни е прв пат да ни донират на нас Никола Карев, сметам дека и понатаму ќе Тај ни е продолжи, да. Директорки трет пат, да покажеме на сите оти учениците се многу вредни и можат да изработат готов производ. Материјалите ги добиваме и ние по некоја донација е тоа, а ученици ги изработуваат. Значи, тоа е веќе трет пат кад донираме на детско одделение. Ни претставува чест и задоволство да опремаме кај вас амбулантата и детското одделение. Освен за Струмичката болница, средношколците од Никола Карев, изминатиов период на часовите по практична настава, изработуваа и работна облека, која што денеска беше донирана за учениците од угостителско-туристичката струка при Средното општинско училиште Димитар Влахов.